Иако помалку во споредба со претходните години, и есенва земјоделците продолжуваат со палење на страништето и сламата во Кочанската котлина. Деновиве се креваше густа чад и високи пламени јазици во атарите на повеќе села. Иако потпалувачите знаат дека палењето оган на отворено со закон е забрането и казниво. Единствената причина поради која ги палат страништата е полесното орење на нивите при подготовка за новата производствена сезона. Меѓутоа, според земјоделските стручњаци, со горењето на сламата се уништуваат најмалку 5 милиметри од површинскиот слој на квалитетна хумусна земја. Кога тоа се повторува секоја година, уништувањето на хумусот станува систематски, при што се нарушуваат квалитативните својства на почвата. Неконтролираните димензии кои ги зазема огнената стихија, носена од ветерот, го уништува животинскиот свет во полињата, бидејќи страдаат жаби, птици и друг полезен дивеч, плюс се уништува нивната храна која останува по жетвата. А сериозна последица на пожарите се еколошките нарушувања, бидејќи густата чад ја загадува животната средина. Енергетичарите велат дека е штета сламата да се пали, бидејќи како секундарна суровина може да се искористува за производство на пелети или брикети. Во тој правец веќе се покренувани одредени иницијативи, меѓутоа засега не е отидено подалеку.